Министерството за култура одвои 500.000 денари за замена на дотраениот под во Центарот за култура Ацо Шопов и во зградата на Народниот театар во Штип. После 35 години, овие два културни центри ќе добијат нов под. По завршената тендерска постапка, успешно завршена тендерска постапка, набавивме 660 метри на ова ламинат, што со тоа ќе се покријат сите канцелариски простори, малата сала, предканцелариските простори, исто така гримиорните во театарот, канцелариските простори во театарот, ходниците во театарот. Покрај ова, во Центарот за култура целосно ќе се обнови и светлосниот парк, што ќе придонесе висок светлосен квалитет во одржувањето на сите програми кои следуваат. Сме да набавивме четири димери, а сме во постапка за набавка на уште четири. Тоа значи 24, 24, 48 светлосни канали, а потоа ќе се оди кон набавката на рефлектори, значи нови рефлектори, така наречени лед рефлектори, со тоа што навистина ќе имаме врвен светлосен парк во Центарот за култура. За целосно да се заврши Центарот за култура Ацо Шопов, нов под ќе се постави и во неговата соба, со што таа ќе добие и нов лик. Инаку, првата програма која ќе се реализира овде по целосното обновување е Детскиот театарски фестивал, кој ќе се одржи на 23 септември.